Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Ќе реализирам нов проект, малку поразличен од овој, истакна прилепчанката Елена Јовческа. Таа неодамна направи кавер верзија на две песни од Благица Павловска и еден српски сплет со песни кои се доста барани во моментов. Мојата душа гревови тешки сегде посеа. Која ли сега ти ќе ја љубиш и ќе ја рануваш? Која ли сега ти ќе ја љубиш и ќе ја рануваш? Каде после мене, дали знаеш ти? Каде после сите твои невери? Господ ќе ти плати, сам ќе бидеш ти. Како пес ќе скиташ по бели друмови. Каде после мене, дали знаеш ти? Каде после сите твои невери? Господ ќе ти плати, сам ќе бидеш ти. Како пес ќе скиташ по бели друмови. По неодамнешните два кавери кои ги реализираше од незаменливата Благица Павловска, младата прилепчанка Елена Јовчевска во периодов кој следува најавува и нова песна. Најверојатно ќе имам нова песна, меѓутоа сѐ уште не можам да одлучам што и како. Меѓутоа ќе има, се разбира, ново нешто, не се оставам така да не сум без ништо ново, постојано сакам да снимам и да сум со нови нешта кои што можам да се претставам. Имам уште еден проект кој што ќе го реализирам исто така. Тоа е малку поразлично од ова, така да во наредниот период само работа и работа. Елена неодамна препеа две хитовски песни од легендарната Благица Павловска, кои ги донесе на еден мошне својствен и специфичен начин преку видеоснимка. Станува збор за добро познатите хит рефрени „Каде после мене“ и „Доктори сто да ме лечат“. Во периодов кој следува, Елена најавува повторно новитет, за кој, како што вели, ќе биде поразличен од претходниот. Каде после мене, дали знаеш ти? Каде после сите твои невери? Господ ќе ти плати, сам ќе бидеш ти. Како пес ќе скиташ по бели друмови. Каде после мене, дали знаеш ти? Каде после сите твои невери? Господ ќе ти плати, сам ќе бидеш ти. Како пес ќе скиташ по бели друмови.